Довербата на граѓаните во институциите се гради и заслужува само преку одговорна политика и бескомпромисна борба со оние што ги кршат законите, независно од нивната функција и моќ. Ако не сме еднакви сите пред законот и ако политичката власт се користи само за личното, а не за јавното добро, таквата држава нема перспектива, порача денеска претседателот и врховен командант Стево Пендаровски во обраќањето по повод Денот на армијата. Членство во НАТО немаше да биде возможно без напорите во континуитет и професионалниот однос на сите припадници на армијата, без луѓето кои секогаш се движечката, главната динамична сила на интегративниот процес. Нашето членство е резултат на темелните одбрамбени реформи, личната посветеност на храбрите жени и мажи во нашите вооружени сили и нивното учество во ризичните мировни мисии во светот. Во остварувањето на нашата стратешка цел, секогаш ја имавме и конзистентната поддршка од државите членки. Меѓу нив, посебно место има поддршката од Соединетите Американски Држави.